Организацијата Хабитен Македонија денес потпиша договори со 15 ромски семејства за одобрување на бескаматен кредит за легализација на бесправно изградени објекти. Оваа организација им одобрува средства во износ од потребната сума за геодетскиот елаборат, општинските и катастарски трошоци, а конкретната сума во еднакви рати ќе треба да ја вратат во рок од 18 месеци. До сега во Штип договори за кредит имаат подпишано 180 семејства, а до завршувањето на проектот Ваков Бенефит ќе остварат 250 семејства. Ние му обезбедуваме бескаматни заеми, а исто така во самата постапка на легализацијата, во нивно име, во соработка со геодетската фирма, од локалната геодетска фирма, им изработуваме елаборат, кој што елаборат исто така го поднесуваат нормално за добивање на имотен лист. Големиот интерес имаме од страна на ромската популација оде во општина Штип. До сега се 180 договори за легализација подпишани. Покрај тоа што оваа организација им нуди кредити, имаат воведено и нова активност, а тоа е давање на бесплатни градежни и технички совети за реновирање на нивните домови по завршувањето на постапката за легализација на дивоградбите. Тоа кога имаат некоја градежна техничка интервенција во смисла да промена на кров, промена на прозори, фасада, така, од тој тип, да им даваме бесплатни совети, односно предмер пресметка, колку ни тоа би ги чинело, за да можат во иднина да си го планираат согласно домашниот буџет да ги направи интервенција. Геодетските фирми, откако го продолжија рокот за легализација, повторно се соочуваат со проблемот на неподигање на изработените геодетски елаборати. Апелираме до граѓаните за да се подигнат елаборатите, затоа што рокот е продолжен и тоа да не го чека последниот момент, до година во декември. Од пристигнатите 10.467 барања за легализација на бесправно изградени објекти, до сега се решени над 4.300 објекти кои имаат добиено правен статус, истите се запишани во катастарот на недвижности. Известуваме граѓаните кои што имаат бесправно изградени објекти со намена тераса и тераса адаптирана во стамбена површина, во колективна стамбена зграда, дека се истите можат да понесат повторно барање за утврдување на правен статус, доколку исто го немат направено во 2011 година, затоа што веќе стапија на сила и измените на законот за постапување на бесправно изградени објекти, кои што дозволуваат истото да биде сторено. Рокот за легализација на бесправно изградени објекти е продолжен и ќе трае до декември 2015 година.